Според последните информации на здравствените власти, од направени 2160 тестирања, регистрирани се 254 нови случаи на коронавирусот, во Скопје 111, Прилеп 29, Кавадарци 20, Охрид 13, Неготино 10, Битола девет, Гостивар седум, Куманово и Велес по шест, Тетово и Гевгелија по пет, Штип, Струмица, Струга и Ресен по четири, Кочани, Делчево и Виница по три, Кичево, Дебар, Крива Паланка, Пробиштип, Кратово, Демир Хисар, Крушево и Богданци со по еден нов случај на коронавирусот. Починати се 16 лица, пет пациенти од Прилеп, три пациенти од Охрид, два пациенти од Скопје, по еден починат од Куманово, Крива Паланка, Струга, Гевгелија, Кочани и Неготино. Од пријавените смртни случаи сите се починати во болнички услови. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 99.285. Бројката на оздравени пациенти е 89.400, на починати е 3063, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 6822.